Во СВР Охрид е пријавено дека во водите на Охридското езеро во близина на Охридското село Љубаништа удовен пронајден е 54-годишниот ЛМ од Неготино. По наредба најавен обвинител увид на местото на настанот извршиле полициски екипи, а смрт без видливи траги на насилство констатирало лекародитната медицинска помош, информира портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Телото е предадено на обдукција во судска медицина во Битола.